Јас сум прилично сигурен дека предвремени избори ќе има. Дали ќе бидат на крај на оваа година, дали ќе бидат на почеток на следната година, и тоа неколку фактори. Прво, оваа влада е тесно поврзана, и тоа ние секојдневно го објавуваме и го аргументираме, со авторитарните режими во регионот на Орбан и на Вучиќ. Избори ќе има во двете земји. Многу работи ќе зависат од исходот на тие избори. Понатаму, тешката економска состојба во која што се наоѓа државата. Оваа влада ја носи државата во амбис. А во однос на нашата подготвеност, апсолутно, во било кое време сме спремни да настапиме на избори, при тоа мислам дека конечно на граѓаните им е јасно за каква влада станува збор и дека повеќе нема да може да помине лажната пропаганда со која што тие дојдоа на власт во 2024 година. Кога, да потсетам, со националистичка реторика, со лажна пропаганда дека СДСМ се предавници на националните интереси, ветуваа подобра преговарачка позиција со Европската унија. Што направија? Ја изолираа земјата.